Градскиот парк заедно со учениците од Браќа Миладиновци и вработеници во чистота и зеленило се садат прекрасни дрва, квалитетни, што шират, нели, абсорбират нечист воздух, шират чист воздух, произведува чист воздух. Оно што е најпотребно за Општина Куманово, голема благодарност на Европска Унија, на УНОПС, кој преко еден ваков проект придонесуваат и допровоќе ги почувствуваме разликите за почист воздух во Општина Куманово. Преку различни проекти знаеме дека сме трета поред, некаде трета, некаде четврта општина по загаденост, меѓутоа Општина Куманово преку вакви проекти, еве овој проект и уште два што се најавуваат, на секој можен начин гледа да се подобри нивото на чистиот воздух во Куманово. Освен дрвјата што се садат, ќе се насадат 1815 дрвја во рамки на овој проект на градскиот кеј овдека на во Соколанскиот парк и во на овој доле кеј. На градски кеј, на овој парк и во Соколанскиот парк ќе имаме и поврзување со главните загадувачи, односно институциите со газ. Општина Куманово учествува со свои финанси во приклучоците. Освен тоа, ова програма предвидуваме и субвенционирање на домаќинства со клима инвертер уреди. Кога ќе почне субвенционирање? Субвенционирање се предвидува со ова програма која треба да се усвои на Совет на Општина Куманово. Нова програма? Нова програма, апсолутно. Во 2025? 2025 со клима уреди почнуваме. Најпрво би сакал да изразам чест и задоволство што денеска гости со нас е Хедолин господинот, кој е раководител во сектор за соработка во делегација на Европската Унија, како и Марко Вујович, раководител, програмски раководител во УНОПС. Благодарност за овој проект кој ние имаме меморандум Општина Куманово со УНОПС, имаме добиено од Европската Унија 1815 садници. Ова е трета фаза или трета испорака на овие садници. И денеска на ово врнежливо време, тоа се перфектни услови за садење. Садиме 210 садници од два типа, тоа се сорбус, односно јаремика и платан. Тоа се повеќе годишни високо квалитетни школски дрвја, а целокупниот проект опфаќа 1815 садници веќе. Ова е трета фаза, четвртата ќе се одвива на 20 декември, кој ќе заврши таа фаза на садење на истите садници. Овие садници, 8 типа на садници, не се само споменативе два, тука се и тиси, брези, смречи, див костен, како и јавор, служат за прочистување на воздухот, како и за озеленување. Би сакал уште еднаш да изразам благодарност за присуство на субјективе, како и на учениците од основното училиште Браќа Миладиновци, затоа што тие што од мали нозе треба да го видат суштината и значајот на овие садници. Сметаме дека овие садници ја почистоте зелени, осем што ќе ги насади и ќе ги одгледува, ќе се грижи за нив, ние барам и од граѓаните истото тоа да го прават, затоа што праксата не го покажува тоа во предходниве случаи. Имаме и вадење на известни садници, па апелирам и до граѓаните да овие садници ги гледат и чувствуваат како свој. Исто така апелирам и до институциите, особено до МВР, да се грижат за тие садници, затоа што тие садници за нас значат. Поздрава животна околина. Го поздравувам овој проект и сме благодарни нормално за сето тоа и очекуваме уште нови проекти од Европската Унија. Благодарам. Кога беа првите две фази, рекавте, ова е трета фаза? Прва фаза се одвиваше на 7 ноември, втора на 21 ноември, денеска е трета фаза и трета испорака и четвртата ќе се одвива на 20 декември. Со тоа се заокружува проектот од 1815 садници. Во ова прилика би сакал да напоменам дека тоа не се единствените садници кои ја почистота ќе ги сади во Куманово. Ние имаме свој разсадник, имаме и набавувано одредени. Планираме уште толку да насадиме во Куманово, а на останатите, на сите граѓани останува да ги чуваме. I'm very happy to be here today, even though it's a rainy day. Навистина ми е драго што сум тука денес и иако е врнежливо времето, слушам дека тоа се совршени услови за настанот кој што го имаме денеска во Куманово.
тука сам исто така во име на Европската делегација во Македонија. И ова е дел од еден поголем проект кој што вреди 10 милиони евра и целта е да се подобрат условите во однос на квалитетот на воздухот. И имињата на градовите во кои што се одвива овој проект се Скопје, Битола, Тетово и Куманово и за жал на ниво на ЕУ, но и ни целиот свет, ова се дел од најзагадените градови. И ние сакаме да дадеме свој придонес за заштита на животната средина, меѓутоа, за жал, садењето на дрва нема да биде доволно за ова. Потребно е да се направат овиди на сите нивоа од страна на граѓаните, од страна на институциите, од страна на донесувачите на политики, за да се создаде нешто што ќе биде одржливо и што ќе потрае за граѓаните. И мило ми е што сега сме во паркот, во градот, каде што се надеваме дека ќе постигнеме добри резултати за да се постигне една поздилена и подобра средина за граѓаните. Дрвата кои што ги имаме за поседување во Куманово се, речи си, 2000 дрва и овие обиди ќе продолжат, бидејќи нашата цел е да помогнеме на Македонија да го намали загадувањето и да се подобрат условите во животната средина, бидејќи исто така да ги постигне своите цели, кои што се дел од целите на Европската Унија, да се постигне јагленска неутралност. First of all, I would like to express thanks to the European Union. Сакам да изразам својата благодарност до Европската Унија што обезбедува финансии за проектот EU за чист воздух и денешниот ден во Куманово. Исто така сакам да се заблагодарам на општината Куманово кој што е наш партнер во соработката, бидејќи сите ресурси кои што ги вложуваме се заеднички, исто така го вложуваме и нашето знае. А денеска садиме 210 дрва кои што се внимателно избрани видови. Овие дрва ги садиме со цел да постигнеме позелена средина, поздрава средина, поотпорна средина и поодржлива средина, но најмногу од се да го намалиме загадувањето на воздухот и да ја подобриме животната средина. И овие дрва потребно е да ги заштитиме и да ги зачуваме во следните децении и за ова ни треба поддршка од заедницата во Куманово кој што треба да ни помогнат да се заштитат овие дрвја во нивната средина. И ова садење на дрва е само дел од нашите активности со Куманово. Исто така работиме на замена на топлотните системи и веќе тоа го направивме во два објекти, а во 2025 година истото ќе продолжи оваа замена на топлотните системи во уште 7 објекти, со што ќе се намали емисијата на штетни гасови. Европската Унија ќе оддели 1,1 милион евра за општина Куманово и исто така ќе продолжиме со многу активности во 2025 година заедно со општината и заедно со УНОПС и затоа се надам дека овие активности ќе имаат навистина добри резултати кои што ќе можеме да ги засведочиме.